Почитувани граѓани, 11. октомври е еден од најважните празници во државотворната историја на Република Македонија. Празник кој е на исто рамниште со Илинден и со денот на независност. За нас, граѓаните на Прилеп, е уште повеќе важен, затоа што 11. октомври е длабоко втемелен во нашиот идентитет како револуционерни граѓани, во нашиот колективен дух, како борци за слобода и правда. Ние ги зачувуваме тие вредности од заборавање. Денес, во очи празникот 11. октомври, оддаваме почит на сите кои на тој ден, 1944 година, го започна ослободувањето на Прилеп, а го завршија на 3. ноември истата година. Го чистиме спомен обележието кај местноста Песјобрдце и оддаваме почит на делото и жртвата на борците од Народно-ослободителната борба, заради кој гордо го носиме епитетот Град Херој. Како и во минатото, така и сега. Прилепчани се секогаш први во борбата за слободата. Но таа борба, за жал, се уште трае. Денес, тоа е борба за ослободување на општина Прилеп од раците на Маријан Ристески и локалните мокници, кои во изминативе 12 години уништија 12 генерации на млади луѓе. Денес, тоа е борба за еднакви шанси за работа и живот на сите во Прилеп, а не само за повластени поединци. Денес, тоа е борба за локален економски развој, за нови работни места, за достоинствена плата за сите. Затоа, на 15. октомври, таа битка мораме заеднички да ја добиеме сите генерации заедно. Го заокружуваме бројот 19 за новиот градоначалник Илија Јовановски и за живот во Прилеп за сите.